Со одлука на влада, околу 1000 стечајци ќе имаат можност за стекнување на стечаен надомест до пензионирање. Станува збор за лица кои за неколку месеци или дури и неколку денови не го исполнуваат условот за минимум 15 години стаж во државна фирма. Посветени на определбата да овозможиме остварување на принципот на еднаквост на граѓаните во остварувањето на своите права, како и заради поголем опфат на граѓаните на кои без нивна вина им бил прекинат работниот однос поради стечај, ликвидација и технолошки вишок во претпријатијата со доминантна сопственост на државата, односно на нашите сограѓани стечајци, денеска на седница на владата утврдивме текст на нов предлог закон со кој ќе се обезбеди финансиско обезбедување за дополнително 1100 стечајци. Со оваа одлука, стечајците до пензионирање ќе примаат 34% од просечната нето плата во државата.